Наместо за студентите, ВМРО пари троши за коли на директорите. Обвинија денес на пресмладите од СДСМ Штип. Пример за тоа бил студентскиот дом Браке Миладиновци, каде што, како што кажа, условите за престој се катастрофални, но... Наместо да се инвестира за подобрување на условите за живот во студентскиот дом, директорката нова институција, кадар на ВМРО ДПМНЕ, Тања Павлова-Даневска, реши да го обнови возниот парк. Од фондот на студентскиот дом се потрошени, речи си, 800 000 денари за набавка на ново возило марка Citroen. За младите од СДСМ ово бил класичен пример за грижата на владеачката ВМРО за студентите и средношколците. За цели 10 години Никола Груевски не изгради ниту еден студентски дом. Вистината не може да се види на режимските медиуми платени со парите на граѓаните. Но студентите не забораваат. Тие се уште ги паметат лажните ветувања на изградбата на студентски град во Штип, кој што имаше последните три предизборни програми на ВМРО ДПМНЕ. За разлика од нив, СДСМ имале други приоритети, па на 4 месеци пред изборите тие најавија изградба на нов студентски комплекс во Штип.